Празни улици, ресторани, хотели. Ваква е сликата во Дојран преку зимските месеци, иако станува збор за туристички центар, во кој изминативе години доста се инвестираше. Гости и посетители речи си да нема овие месеци. Мештаните сметат дека Дојран може да биде атрактивен и преку зимата, но потребна е работа на локалните и државните власти за афирмација и примена на нови туристички содржини. Како прво, еден спа центар да биде доста посетен и зимскиот период, не само летниот период, се знае летниот период е езерото. Сега е модерно време, значи еден странски турист кој ќе дојде, мада и нашите туристи тука си барат да биде среден хотело, да има спа центар. Чистоќа треба, реклама нема. Значи на телевизор сегде ја бар како што гледам Охрид. А за Дојран нема никаква реклама. Зимата климата е одлична. За спортски спортисти припреми, дали се да се направат игралишта помошни или комплетни. Едно време како беа присутни атлетичарите од цела Југославија. Општинските власти веќе работат на носење на урбанистички планови кои на Дојран ќе му дадат дополнителни содржини за да биде атрактивен преку зимскиот период. Како што кажа градоначалникот Ангов, акцент ќе се стави и на подобрување на туристичката понуда. Ние како општина почнавме да работиме активно за изработка на стратегија со која што би придонеле и повеќе туристи што во летниот период, меѓутоа и за зголемување на туристичката понуда и во текот на зимата и пролет. Во моментов активно работиме на донесување на урбанистичкиот план, тој ни е многу битен заради инвеститорите кои што ги има во моментов, кои што се заинтересирани и има одредени конкретни инвестиции кои што ќе го подобрат и квалитетот и на сместувањето и ќе се изградат одредени хотелски комплекси. Според мештаните, Дојран живее само 3 месеци и тоа преку летото. Лани биле евидентирани околу 150.000 ноќевања, а од туристичка такса во општината се слеани само 800.000 денари.